Заменик помошникот државен секретар на САД за Европа и Евразија Хојт Ји по средбите со политичките лидери изминативе два дена во изјава за медиумите рече дека е време за формирање нова влада која итно ќе работи на реформите за да се надмине политичката криза, а сите прашања околу програмата на новата влада треба да се дебатираат внатре во парламентот. Од утре ќе се обидам да го ставам собранието во функција и посакувам повредените при инцидентот на 27 април наскоро да закрепнат и да им се вратат на секојдневните обврски, рече Талат Џафери во првата изјава како спикер на парламентот по средбата со Хојт Ји. Рече дека ќе биде претседател кој ќе работи во интересите на сите граѓани на Република Македонија. Себастијан Горка, контроверзниот советник за национална безбедност на Доналд Трамп, ќе ја напушти администрацијата, јавува CNN, иако не се знае дали само ќе биде префрлен во друг оддел или ќе добие отказ. Горка е поранешен уредник во крајно десничарскиот медиум Breitbart и поддржувач на радикалните ставови против муслиманите. And there won't be fear of